според традицијата која што е има нашата гимназија, сметам дека тоа е едно од најдобрите училишта, како што покажуваат матурските резултати. Затоа сакав да стекнам некое подобро знаење од другите училишта и баш затоа одбрав оваа гимназија. Не е многу долго како првомашко, сум не ми тира некој огромно спремање, сад прилика 3 дена на 4 најмногу за вас спремање ми. Првенствено би останало од другарството, значи тоа во секој случај со многу од ученици да ние продолжуваме натаму на академија и остануваме колеги соработници, а исто така и они откритија како и јас стигнав во средното училиште. Музичкото ќе ми остани, па како и сите што кажа претходно дружењата, луѓето, професорите и сите настапи, сите концерти, сите работи што ги правевме заедно во склоп на музичкото.